Добар ден и добре дојдовте во уште едно издание на Само вистина. Вечерва во студиото се Стефан Андоновски, министер за дигитална трансформација, Петар Арсовски и Александар Кржаловски од МЦМС. Ви благодарам на сите што сте дел од вечерашната Само вистина. Многу актуелни теми има во моментот од една година од новата од владата на ВМРО ДПМН до утрешната најава за гласање на извештајот за Вајц во Европскиот парламент. Андоновски, ќе почнам со вас. За сега нема одговор од Софија за евентуална средба во Хаг, што на НАТО самитот, на маргините на НАТО самитот што иницираше Кошта. Секојдневно од Софија стигнуваат пораки дека вината за напредокот на Македонија не е кај нив, тие не ставаат бето, туку Македонија што не ги исполнува обврските. Имаше жесток притисок изминатиот период од како се одложи првично извештајот на Вајц околу македонскиот идентитет. Очекувате каков епилог очекувате утре? Од ЕФА се изјаснија, тие ги критикуваа бугарските европратеници, меѓутоа другите групи децидно не слушнавме. Има ли оптимизам кај владата дека ќе помине овој извештај утре? Прво добар ден на вас и на вашите гледачи, да ви се заблагодарам за поканата. Не сум бил на емисија веќе подолго од една година, скоро година и пол. Ќе ми дозволите да кажам дека ова беше година предизвици и напорна работа која што испорачува резултати. И да одговорам на вашето прашање, веќе подолг период во еден заеднички напор Министерството за надворешни работи и надворешна трговија, но и групата за пријателство со Советот на Европа и со Европскиот парламент работеа на овој извештај и дава информации, анализи кои што ги има државата во врска со извештајот. И од тука мислам дека ангажманот и на министерот Муцунски, но и на професорката Василевска како дел од собранието се огледа и во резултатите во извештајот, затоа што навистина станува збор за извештај кој што јасно ги отсликува повеќе вековниот македонски идентитет, македонски јазик кој што неколку пати се споменува не од причина што нам не е потребна потврда од некој од надвор, туку од причина што македонските власти и македонската држава по прв пат по подолго време реагирале и барале да овие работи или овие одредници бидат дел од ваквиот извештај. И од тука и Европа мислам дека го гледа ставот на македонската влада, на македонското собрание за овие прашања и затоа ја согледува и вистината и бројни се позитивните реакции од Европа, беа кажани неколку пати, а дали извештајот ќе помине и во која форма ќе помине, тоа е веќе став на Европскиот парламент, но се поразлично од овој извештај или прифаќање на тие ултранационалистички ставови на Бугарија кои што навистина не се ставови на 21-виот век и не треба да бидат ставови на една европска држава, ќе зборува за фактот дека освен бугарското прашање, односно бугарите во уставот има и други отворени прашања, односно Бугарија има други отворени прашања кон Македонија, а со неприфаќање на извештајот во онаа форма во која што е, тоа и ќе се покаже. На тоа ми беше следното прашање, опозицијата СДСМ ве критикува дека на овој начин владата ја води државата во изолација, се оддалечува од европскиот пат, доколку еве не помине макар и овој извештај во Европскиот парламент и победат на некој начин, условно да кажам, бугарските европратеници, дали дефинитивно тогаш е ставот како што и пред малку споменавте дека нема да има уставни измени. Ако нема поместување Ако под наводници победи некое решение кое што кажува дека македонскиот јазик е само сегашен македонски јазик, тоа се ретроградни елементи кои што под наводници повторно ќе речам ќе победат. И тоаш не победува Европа во ситуацијата, тоа е нивен извештај на Европскиот парламент кој што треба да зборува за напредокот на Македонија како држава, но треба да ги покаже идентитетските одредници на Македонија како држава. И од тука не можеме да зборуваме за некаква изолација, затоа што по прв пат европските чинители многу јасно ги гледаат македонските ставови и никој не им вели било што ќе прифатиме само да останеме на власт, туку им вели ова се одредниците за кои што ние застануваме. Владата има јасен мандат, а тоа е мандатот дека нема да има промена на уставот под овие околности, овие услови, а тоа значи ако не видиме некој чекор, односно особено ако видиме чекор дека се негира македонскиот идентитет во Европскиот парламент и се оди по линија на помал отпор, не гледам зошто би имало таков одговор од Македонија во кој што ние би прифатили уште една промена, а за тоа да нема резултат некој или некој фидбек од другата страна. И кратко околу изолацијата. Јас минатата недела се вратив од посета на Полска, каде што втор пат во мојот мандат имав средба со полскиот вице-премиер и министер за дигитализација, која што Полска председава со Советот на Европската унија. Министерот за надворешни работи беше во Италија на средба со неговиот италијански колега, кој што исто така беше и во Македонија. Урсула фон дер Лајен како председател на Европската комисија и Каја Калас како
практично министер за надворешни работи на Европската унија, беше присутна тука во Македонија. Нашата група за соработка е постојано во Брисел каде што разговара. Не можеме да зборуваме за изолација кога постојано сме присутни таму каде што треба да сме присутни. Највисоките представници на Европската унија се присутни во Македонија и разговараме, но многу јасно ги дефинираме нашите ставови. Арсовски, каков епилог очекувате сепак утре? Дали вие се согласувате со тоа дека извештајот на ВАјЦ во кој има 4 амандмани околу вековен македонски идентитет е дипломатска победа? Еве такви имаше коментари на 4 јуни кога се одложи извештајот. Не е спорно дека ако извештајот помине условно речено со нашиот вординг, дека тоа ќе биде дипломатска победа. Некако. Но подигањето на очекувањата и подигањето на тој извештај на ниво на политички, а не само технички инструмент, истовремено значи дека ако не помине, тоа ќе биде пораз. Јас се прашувам дека, слушајќи го премиерот во последните изјави, тој вели дека огромното мнозинство европарламентарци дават подршка за извештајот ваков каков што е. И ние со право треба да очекуваме, имајќи преди таа изјава, дека амандманите на бугарските пратеници или таа група која се спротивставува на сегашниот вординг на извештајот нема да добие подршка утре. И во таа смисла не е спорно дека таквото изгласување би била некаква дипломатска победа. Прашање дали ќе се претвори во пирова победа. Од неколку причини. Прво, прашањето е дали ние со ова, инсистирајќи на ваков вординг од еден технички документ кој во основа е наменет да го следи напредокот на државата по фиксни критериуми, создаваме некаков политички инструмент, затоа што ќе има и други извештаи, ќе има и друг понатака, ќе има и друг понатак. Дали секој пат ќе поминуваме низ вакви политички турбуленции пред донесувањето на извештајот? И второто е дали можеби борбата ја пренесуваме на погрешна арена. Извештајот за напредокот на Македонија не го дефинира ставот на Европската унија кон нас, кон нашиот јазик, кон нашиот идентитет. Тука се други документи во прашање. Преговарачката рамка прво, потоа официјалните документи на Европската унија и така натаму и така натаму. Да, но го одразува расположението на членките, на земјите членки на Европската унија. Не го одразува расположението на европарламентарците. На европарламентарците кои ги представуваат своите држави. Што би сменило во извештајот ако се изгласа со нашиот вординг? Дали тоа ќе го смени ставот на Европската унија кон нашиот идентитет во смисла на преговарачка рамка, користење на јазикот во преговори? Не. Да, но представничкото тело на Европската унија, како што е Европскиот парламент, сепак е даде еден добар сигнал барем кон македонската јавност дека ние нема зашто да се грижиме. Еве, тоа би била пораката, претпоставам, но во обратен случај, ако не дојде до изгласување на извештајот, ако Софија се противи на секој наш идентитетски напор да докажуваме кои сме, што сме, не заради нив туку затоа што тие постојано одат на таа карта, еве условно да кажам, ќе има ли барем тогаш некаква како да кажам, расположение кај македонската јавност, како ќе гледа ако од другата страна нема никакви да кажам конструктивни чекори за да се отвори прашањето да се внесат бугарите во устав. Ако е таква тешка таа идентитетска битка, што ја гледаат на очиглед и граѓаните? Не е спорно дека ставот на Бугарија кон нашиот идентитет и јазик е проблематичен. И дека тој е ксенофобичен, националистички... Напротив, е спорно, мислам. Не е спорно дека е проблематичен, напротив, тој е националистички, ксенофобичен и не прилега на европските вредности. Меѓутоа, вистински чекор од Бугарија не е да помине извештајот. Вистински чекор од Бугарија би било, например, да потпише анекс кон договорот за добро соседство, каде што ќе ја потврди изјавата на министерот за надворешни работи, дека тие немаат нови отворени билатерални прашања од оние кои се веќе во документите. Тоа е вистински чекор. Јас затоа велам дека мислам дека можеби ја пренесуваме борбата на погрешна арена. Извештајот со било кој епилог нема да го смени ставот ниту на Бугарија, ниту на ЕУ. Да, ќе биде за нас символична победа и ние ќе се удриме во гради дека европарламентарците прифатиле некои од нашите аргументи. Меѓутоа, затоа велам дали може да се претвори, дали постои ризик да се претвори во пирова победа. Само една реченица ќе ми дозволите, мислам дека важно да се потенцира. Анализата, и се согласувам, не може да биде дека Бугарија нешто плюс би дала со овој извештај. Туку покажува овој извештај, ако помине или не помине со соодветен вординг, дали Европската унија има свесност, политичка свесност,
дека има нешто повеќе од уставните промени и дека Бугарија е подготвена, дека не е подготвена на чекори затоа што нејзините парламентарци се парламентарци од собранието на Бугарија, практично истите политички партии се пресликани во Европарламентот. Дали тие се подготвени за напредок и за позитивно разрешување на спорот кој го имаме? Или промената на уставот ќе биде само едно од барањата кои што тие ќе ги имаат во наредниот период. Тука мислам дека ќе дозволи овој европски извештај, тоа мислам дека може да го наговести, ако не треба се согласувам да го гледаме како да се биде или не. Да, една поранешна министерка за надворешни работи на Бугарија баш во времето кога се потпишува протоколите Генчевска, мислам, таа јасно кажа дека не го признава Софија официјалниот јазик. Ти имаат униlaterална изјава кон преговарачката рамка? Да. Во ред Кршаловски со усвојувањето на Преспанскиот договор ветувањето беше дека ние ќе станеме членка на Европската унија и на НАТО, станавме на НАТО, но не и во Европската унија. Сега навистина работите стануваат на некој начин, можам да кажам, појасни во тој правец. СДСМ вели дека власта е таа која што ја уназадува државата, ја кликнала, власта вели дека таа е опозицијата што ја кликнала државата на нозе. Што е поблиску до реалноста сега и како ќе одиме натаму? Сад кај започна. Ке се надоврзам само кратко на извештајот, бидејќи учествував во подготовката со Томас Вајц средба и прво честитки за него што ги срочи овие работи во извештајот. Второ, сметам дека малце премногу значење му придаваме на извештајот. Генерално секоја година има такви извештаи, тоест имаше до пред 2 години и не променија многу во нашата ситуација. Оно што ретко се кажува, додуши ја не го знаев, ама колегите што пратат повеќе евроинтеграција и Европарламент и претходниве 2 години не е усвоен извештајот од прилично слични причини. 200-300 амандмани од Бугарија, не се постигнала согласност да се усвои, се заборавило, никогаш не се усвоени. Така да таа едната можна по мене најочекуваното сценарио, иако се слагам со што ќе кажам дека ако се усвои утре, ќе биде на некој начин. Ако ништо убаво ќе се чувствуваме за тоа што го пишува таму. Во однос на прашањето, денеска е предпоставам година дена од владата, така да е прашање соодветно како кај сме после една година на влада, бидејќи почнавте од Преспанскиот договор, а беше пред малку и годишница и од него. Сметам дека е битно да се нагласи едно од најбитните работи што ја ги сметам за што се направи тогаш, а беше погрешна, е што не се постигна консензус, што не се качи во народ да помене на бродот пред да се направи согласноста и тоа ја растори позицијата на Македонија која не можеме да управиме и се возиме пак на тоа, односно Бугарија па и други во Европската унија очекуваат, нели ако не сакате, нема други веќе сакаат нешто да прифатат, нема причина Европска унија да менува нешто или Бугарија да менува нешто, кога во Македонија се разединати по такви прашања како што беа за Преспанскиот договор и по мене таа клучната грешка што се направи, иако имаше некој обид, ама се отиде без да се постигне согласност и сличното се повтори со францускиот предлог. Имаше некои кратки консултации, 2-3 недели, после првичното одбивање од владата и нели ќе продолжиме ние да се обвинуваме едни со други, мислам партиите, додека поголемата слика е како да се постигне консензус, како да се изгради. Тој го имаше едно време, 2009, ако не се лажам, имаше резолуција на собранието. Ако разберам добро сега да изградат консензус? Па и сега, ева, например, Филипче, тоа го изјави пред 2 недели, ако не се лажам, дека ќе дадат поддршка на таква некоја национална позиција, каква и да е. Да видиме, и таа треба да биде во согласна во разговор со едните и со другите. Не може, ние ќе правиме вака, ние ќе се согласиме. Треба да се разговара и да се постигне. Сега е проблем, бидејќи, пак ќе речем, срушивме таа позиција претходна од 2009 во собрание со консензус што беше изгласана и сега позициите не се по-тешки и по-лоши. И во ова што се случуваше оваа година, а поврзано со евроинтеграцијата, ја мислам дека Народот промене се обиде да направи се што рече дека ќе направи пред изборите од одложено дејство на уставните измени да ги направиме сега да важат со членство во Европска унија, од промена на преговарачката рамка, од покажување добра волја од Бугарија да
регистрираат барем едно од тие 14-15 здруженија што има пресуда. Ништо од тоа не се случи, бидејќи Бугарија ги торпедираше многу брзо тие идеи и генерално не остави простор да се случи било каков исчекор, што ќе овозможеше на ВМРО ДПМН да направи исчекор и самиот тој кон уставни измени. Но така некако сме во таа лимба ситуација и генерално го слушав пред малку деше во нашите вести изјавата на Георги Георгиев, министерот на Бугарија од Брисел, каде што вели дека тие по никоја цена не отстапуваат од францускиот предлог. Овде во Скопје беше Каја Калас, ветуваше, нели, апропо и онаа средба што беше најавена на маргините на НАТО самитот меѓу претседателката Силјановска, сега не знам дали ќе се случи со Желјасков. Се најавуваа некакви креативни решенија. Имате ли впечаток дека Брисел сака прави нешто или не прави? Или ова е само флоскули, добри флоскули? Гледаме, веројатно повеќе за министерот од внатрешно, од информирани кругови да слушнеме, но она што се гледа е дека нема, го кажав, ова што се правеше, се направи обид, ама не најде на разбирање ниво Бугарија, ниво Европската унија и остана дека тоа нема план Б, планот таа останува. Значи, уставните измени треба да се направат, ако нема, а не гледаме во година дена дека било што се промени. Дали ова, ако се усвои утре извештајот, вака како што е, дали тоа ќе го доброволи ВМРО ДПМН или ќе биде доволна гаранција, бидејќи исто така се зборуваше за гаранции од Европската унија за да ние направиме нешто, односно ги почнеме уставните измени, е прашање после што ќе се постави за да, и се очекуваше многу, сите надежи беа околу оваа средба на маргините на НАТО самитот, дека беше најавено ќе има представници од Европската унија и од НАТО и од Соединетите американски држави и веројатно работите тоа ќе беа многу. Па ќе има и веројатно ќе има средба, ако неофицијална ќе има неофицијална, како што Макрон го пресретна Пендаровски на НАТО самитот и таму се сврти работата со францускиот предлог. Веројатно имаше формални средби и на техничко ниво потоа, но сликата што имаме ние од тогаш е тој разговор во ходникот на Макрон и Пендаровски, по кој претседателот изјави дека има нов предлог, дали е доволно добар, ќе видиме, ќе разговараме и така се случи да пресвртот со тој предлог да потоа се усвои во собранието и се оди, односно се заглавиме во оваа ситуација. Добро, ако нема никој да додаде на оваа тема, јас би сакала да поминам на следната тема. Кажав на почетокот на емисијата, една година од владата на ВМРО ДПМН, Андоновски, освен ЕУ се чини за опозицијата фокус за критики кон власта се и сега најнови договорот за стратешко партнерство со Велика Британија. Тие тврдат дека власта подготвува криминал, како што велат, од 2 милиарди евра за пруга за која што нема проект, како што велат од СДСМ. Која е гаранцијата дека ветените проекти со овој договор сепак ќе се реализираат? Па, фер и честно да се каже дека наследивме една тешка ситуација. Многу потешка од тоа што навидом вака изгледаше. Еден разрушен систем во кој никој немаше никаква доверба. Систем кој што некако разјаден од внатре и каде и да отворите, која страна да отворите од тој систем, покажуваше системски недостатоци кои што долго време биле ставани на страна, некако од економските параметри до институционалната структура, до внатрешната структура на институциите. И навистина беше година во која што трагата по решенија постојано излегуваат недостатоци кои што не сте ги очекувале, кои што не нормална власт не ги остава зад себе, од долгот на сметката на владата, па до недостатоците во секоја од институциите и можеме да отвориме институција по институција. И наследивме во ситуација во која што ние бевме стратешки заборавени како држава. Не сте позиционирани на ниеден начин, заглавени во чекалната со Европската унија, иако ни беа ветувани дека ни беше кажувано дека ние веќе сме ги отпочнале преговорите, само ВМРО ДПМН не сака тоа да го види. А гледате ситуација во која што ви велат, па вие немате преговори, ние треба да организираме специјална меѓувладина конференција со која што вистински ќе стартуваат преговорите. Ова сега беше само претходната беше само шоу да се покаже дека ете стартуваат преговорите, па се до стратешки договори кои што беа изигрувани, односно договори со кои што законодавството на Македонија беше изигрувано, како што е се автопатите. Вие наследувате ситуација во која што немате стратешка поддршка од Соединетите американски држави
договорена во пракса, имате договор со кој што Бујар Османи јавно се фалеше, но тој договор не гледате суштина, но имате договор Бехтеленка кој што влезене во пракса, за кој што па и нема реализација. Подготвени 200-300 милиони евра да се платат, а никаква реализација. И од таа ситуација ве започнувате да градите, да создавате. И нормално да има критики затоа што тие мислат само во ситуација дека ние сме подпишале договор кој што носи штета за Македонија. Кој што ќе значи 300 милиони евра, 400 милиони евра како што беа тие, да платите аванс, а ништо да не се случи на терен. Овој договор не е таков и јавноста имаше можност да го види кога дојде во собрание на ратификација. Практично тоа е договор за стратешка соработка меѓу овие држави. Ова е практично преддоговор на тој договор за стратешка соработка, кој што значи проектни инвестиции во државата и се наброени 5 области во кои што ќе има проектни инвестиции. Дел од тие проектни инвестиции се и сајбер безбедност, како последно. Ја можам отворено да ви кажам дека ние немаме фиксен проект за кој што сме се договориле, кој што знаеме точно колку ќе чини, каква ќе биде кредитната линија, од каде ќе се поземуваат средства доколку се решиме за кредит. Туку Велика Британија вели затоа што вие сте наш партнер, ви ги отвараме вратите за овие 5 области. И вие во тие 5 области заедно можеме преку технички диалог да изградиме што е потребно за државата. Никој од нас не побара ништо повеќе од тоа што е напишано во тој договор. Ако нема проект, ќе земеме средства или Ако нема проект, нема да земеме средства. Добро. Треба да изработиме физибилити студија, како што тоа се работи сега за железничката пруга. Физибилити студија, да отидеме на отворен пазар, да видиме кои се интересите на банките светски и да видиме дали за некој од тие понуди Велика Британија е подготвена да биде нашиот гарант за да добиеме кредит по најповолни услови за конкретниот проект. Но доколку нема ни еден проект, доколку не успееме да се согласиме за ниту еден проект, овој договор покажува колку Британија е отворена за партнерство со нас, а не е договор за кредит за ние да зборуваме за 1 милиарда украдена, 2 милиарди украдени, ниту некој ги платил средствата, ниту тие се предвидени во буџетот да се потрошат напразно, туку кога ќе имаме проект на реализација, тогаш ќе има исплата. Ова е само гаранција дека Британија стои позади нас, а Британија да застане позади вас како држава членка, постојана членка на Совет за безбедност на Обединетите нации, како еден од клучните партнери наши во НАТО, да види една мала Македонија која што туку влезе во НАТО и да ја препознае како партнер, мислам дека од исклучително значење и подобро е некогаш како позиција да поддржите нешто што знаете дека е добро, отколку да гледате како да најдете замерка за секоја ситуација. Имам слична ситуација во мојот домен, реформските закони се во собрание. Иако СДСМ најави дека ќе ги поддржи и дека стојат позади реформската агенда на државата, денес помина второто читање во комисиите, веруете ми, на ниту една комисија, на ниту една пленарна седница до сега не се присутни за коментар. Не беа присутни ниту на јавната расправа, ниту беа присутни со амандмани да поддржат, да менуваат некој определен член, да сметаат дека нешто е подобро, ниту дадоа нека изјава, ниту па гласаа за ниту еден од предлозите. Единствено кој што гласаа во прво читање, морам да бидам отворен, беше така наречениот Европски сојуз. И замислете, Европскиот фронт на ДУИ. Замислете Европскиот фронт на ДУИ во прво читање, сега во второ денеска повторно не гласа, но во прво читање ги поддржува законите за реформска агенда, а СДСМ иако зборуваше дека ги поддржуваат да не се стават место. Не, мислам дека се наодмори. Мислам дека се наодмори. Кога веќе спомнавте околу реформските закони, ќе доживееме ли реална дигитална револуција, до кога ќе одиме со извод од матични, со венчален лист, кога ќе може да не се покажуваат, да не мора да се носат туку само на покажување, и што е со тој дигитален паричник? Во едно интервју чинам сега, исправете ме ако грешам, рековте дека од октомври ќе почне да се реализира тоа, кога ќе се случи?